Тоа беше една класична монтажа. Јас тврдам дека сум невин. Се надевам и низ овие наши вакви судски инстанции како што се, или какви што ќе бидат, дека ќе го докажам тоа. Во самиот вовет кажавте зошто. Заради тој протест, кој беше всушност најдолготрајниот штрајк воопшто, не само во здравството, траеше 44 дена и беше прекинат пред се без постигнување на некој солиден договор кој би бил на некое нечиво задоволство наше или на другата страна, а пред се заради нашето разбирање за политичката ситуација во моментот која ескалираше и не сакавме да се даде една политичка конотација на тој штрајк. Значи, ние го прекинавме штрајкот неколку дена пред 24 декември, кој се навестуваше дека ќе се случи. Ме уапсија на начин на кој би можеле да позавидат и најдобрите режисери од Холивуд и Боливуд, Боливуд пре од Холивуд. Беше супер спремна организација, мислам дека околу 100 службеника на милицијата беа присутни на самото апсење, учествуваа во акцијата, колку што можев јас да избрам. Останатото го знаете, го видовте. Мислам, тоа е еден голем срам за сите наши институции, пред се за највиталните кои го спроведува тоа.